15! Добро, бе, Миле, ти стварно си летечите мои, бе, мајк. Тро, тро, те нема, те нема, туку ќе загинеш, знаеш, кај одиш? Е, море, кај одам јас? Како вас овде ќе седам да скапам? Абе, Охрид, Охрид, ама и Париз. Бев пет-шест дена сега в Париз, да ти кажам, многу убаво си пројдов. Не знам јазик, ама знаеш како сум снаодлив? Е. Да се чудиш. Е, како се разбираш ако не знаеш јазик? Не знам, не знам јазик, седиме во то, ваквото, гледаме една женска тамо. Јелам, оди вамо, море, оди. Си велам, шо ќе правам лапсус лингва? Не правам лапсус плајваз. Зедов плајвазот и нацртав такси и го покажувам. Одма ме разбра, море, одма. Зедна со мене в такси, низ Париз се возикаме, седиме, ништо така. А, ми требит нешто, ќе нацртам. И шо нацрта друго? И нацртав Ајфелова кула. Одма ме разбра. И те однесе таму? Ме однесе таму и се погоди таму еден наш, бе, земјак од Охрид. Ја тушнав преку ред ова, нагоре, надоле, бесплатно, то си изнавозевне, и таа зјапа ту мене, јас си велам, шо е, мор, ако су шогоде, не су којгоде, и ме гледат, ама како да и го напишеш то, не можеш да и го напишеш. И седевме после то, и нацртав една маса, така, чаши све, ме разбра, отидовме еден ресторан, абе, јадење. На вечера. Абе, јади, пи, пија, и то шампанци, то фрчет тамо, се изнапијанивме све, таман се зближивме, и ме гледат, да ти кажам, вака ме гледат, ми го зеде то плајвазот и ми нацрта кревет, убава постелина една, со наткаснина убави. Не заеба. Абе, Бога ми ти велам, еве. Бе, да тука да останам, ако не. Слушај, вакви работи ме одушевљаваат, бе, да. Ја, знаеш колку ме одушевљаваат? Од кај знае таа, оти соби со кревет издаваме Охрид. Баш такви кои што ги нацрта, исти оригинал. И што направи после? Што направив? Ништо не направив. Ја видов оти то све задни намери има таа. Ќе ми дојдет после летоска, ќе треба бесплатно да спијат у креветон. То секој кревет пари носит. Имаш право. Што направив? Имаш право да ти кажам. Ево, ево го. Кличо! К15!